Општина Кочани започна со спроведување на буџетски форум во рамките на програмата Форуми во заедницата, која овозможува директно учество на граѓаните во процесот на донесување одлуки на локално ниво, транспарентно и отчетно работење на општинската администрација и изголемување на довербата во локалната самоуправа. Целта на буџетскиот форум, прва сесија што се одржа синоќа во Кочани, е граѓаните да добијат целосен увид во приходите и расходите на општината и со свои предлози да учествуваат во креирањето на општинскиот буџет за 2017 година во рамките на стратешкиот развоен план и приоритетите за развој на општината за наредната година. Буџетскиот форум представува една од најефикасните и ефективни форми на партиципативно граѓанско одлучување во локалните самоуправи и е посеопфатен модел за разлика од другите форми на граѓанско учество, затоа што кај другите форми граѓаните се консултирани, но одлуките на крај ги носат сами локалните власти. Кај форумот граѓаните заедно со општинската администрација учествуваат во донесувањето на одлуките и тоа што е најбитно, форумот има до форумот повратна информација, односно на крајот е информиран за реализацијата на форумските одлуки. Општина Кочани со одлуката за спроведување на буџетски форум покажува високо ниво на транспарентност и отчетност пред своите граѓани, сметајќи дека ова е одлична можност да се изготви буџет во согласност со потребите и приоритетите на граѓаните. Буџетскиот форум содржи 5 форумски сесии на кои градоначалникот и општинската администрација заедно со заинтересираните граѓани презентираат, дискутираат и ќе одлучуваат за распределбата на средствата од општинскиот буџет. На шестата последователна сесија пак, општината ќе поднесе отчет за реализираните програми и проекти, односно за извршувањето на буџетот во согласност со донесените форумски одлуки.